Николина Јанковска е мојата денешна соговорничка, а ни доаѓа од Тетово. Има само 24 години, а има вистина интересни идеи за изработка на свеќи. Дел од свеќите ги носиме тука, од торти со јаготки до елка и новогодишни декорации, пудинг со цимет, кафе, макијато, навистина интересни декорации, барем она што ти останало. Ни го донесе ова утро во Канал 5 телевизија. Добро утро, добро ни дојде. Добро утро на вас и на вашите гледачи. Вистина интересни свеќи изработуваш. Особено тортата ме фасцинираш како си ја изработила, но за тоа ќе зборуваме во текот на ова интервју од каде воопшто желбата, идејата за изработка на свеќи, кога прв пат почна да ги правиш овие изработки. Па идејата испадна многу спонтано. Јас од секогаш сум сакала декорации што се уникатни, што се разликуваат. И некако спонтано налетав на Pinterest на свеќи во различни форми и ме инспирираше, почнам прво за себе. Потоа некако прерасна од хоби во мал бизнис и еве веќе една година Vivid Flame, така не се вика нашата мала фирма, да кажам, си функционира успешно. Велиш на интернет забележав интересни свеќи и првично за себе се направив. Претпоставам дека ти си имала претходно многу свеќи, си купувала и велиш сега ајде ќе почнам за себе да правам, зашто ги купувам. Што прва направи за себе? Ја чуваш ли таа свеќа прва која што направи за себе? Па првата изгоре. Изгоре секако. Првата свеќа беше како во коктел чаша со розов восок. Не беше совршена, не беше успешна многу, но самиот процес беше многу интересен и некако тоа ме покрена да продолжам и понатаму да ги правам свеќи. Добро, не е важно дали била успешна или не, бидејќи за себе, нели? Твојот успех си е твој успех со самото тоа што веќе си одбрала идејата и полека си ја реализирала. Зошто свеќи? Зошто не нешто друго? Што те фасцинираше кај свеќите? Па зошто не накит, например, или не знам, нешто друго. Може се веќе во ова време може се да се работи рачно, зошто баш свеќите? Сега претпоставувам дека твоите свеќи се миризливи. Па дали може би ради миризот, аромите, може би интересните декорации кои што можат да послужат во домот и некои нели ги чуваат без да ги запалат воопшто. Си стојат како декорации. Воопшто од секогаш сум сакала свеќи, ми било секогаш жал да ги палам, ама и таа топлина што ја даваат, мислам дека во самиот интериер дека многу менува и кога ќе се запали и да не е запалена, некако ми внесува некој мир, топлина и така. Но кога веќе го спомена интериерот, со тој се занимаваш. Тоа е твојата професија, така што ги спои некако изработката на свеќите со интериерот. Да, работам на трешен интериер веќе 3 години и можам на двете страни да бидам креативна, така да тоа ме инспирира и на едната и на другата страна, креативност. Како човек кој што се занимава професионално со интериер, каде треба да стојат свеќите? Постои ли некое место во домот каде што така убаво личат или не знам блиско да бидат до цвеќе или не, добро сигурно не до цвеќе ако се палат, но дали постои некој дел кој што треба да стојат свеќите и најмногу доаѓаат до израз? Па некој посебно дел да треба да стојат, мислам дека не, каде што е на видик, каде што може да се гледа, да се ужива во свеќата, мислам дека тоа е најдоброто место. Ете еден совет за гледачите каде можат своите свеќи да ги постават. И жал би било вакви свеќи да не се видат, затоа што се навистина интересни како декорации. Ајде сега идејата од каде воопшто, барем овие кои што ги имаме свеќи тука кои ни ги донеса, од каде идејата тортата со јаготките, елката добра, нели, во тој период сме сега, ова да не кажеш чашката со цимет и тиква, есенски пудинг. Да, па некој коктел есенски, тоа е некој спој инспириран од годишното време, да кажам. Јаткасти плодови. Да, инспирацијата доаѓа различно во зависност, нели, и од периодот каде што сме, некогаш гледам и онлайн што е во тренд или не знам општо што ми се допаѓа, така и продолжувам со изработката, да кажам. А тортата дали е наменска за некого, твој роден ден може би било или со само случај? Само случајно беше тортата, многу ми се допадна како концепт општо, поради тоа што тортата како торта секогаш нели ја сечеме и ја јадеме, а вака некако останува како спомен, да кажам, и за роденденски прилики и за општо било која намена. Како изгледа целиот тој процес од почнување на правење на свеќата до финалниот производ? Колку временски е потребно? Како се работи процесот?
Па процесот е доста динамичен, може да кажам, поради тоа што самата работа е многу треба многу да се внимава и процесот почнува нели со топење на восокот. Најпрво се определува кој тип на свиџе ќе се прави, какви бои, какви мириси ќе се користат и се започнува со топење на восокот, се додаваат ароматичните маста и боите и се ставаат во одредени калап, нели, каде што треба да биде восокот. Потребно е различно за различна свиќа, различно време. Сега, пример за овој аранжман, доколку е поголем, нели има повеќе елементи, потребно е повеќе време за да се изработи, дали ден или два, но пример за некоја помала свиќа како панделката е потребно, може да кажем, околу час или два. Добро, пак е макотрпна работа, нели, целиот тој процес. Дали прават, односно дали ти праќаат идеи какви би сакале свеќе да им направиш? И кој ти праќа најчесто? По дамите, мажите, за родендани, за некакви поводи, некој за дома сака да има свеќе? Па различно искрено, може да кажам дека најмногу со дамите соработувам, но за различни пригоди, некој за слави, некој за роден ден и многу често ми бараат и како подарок, пример за крштевки, за така некој роден ден и за деца. Различно е за слави, за подароци, во зависност од годишното време, да мислам дека различно сите бараат. Така, сега годишно време, зимата ни доаѓа, е во форма на елки, можевме да видиме машнички, свеќи во форма или на звездички, така натаму се што не асоцира на зимата и новата година. Јас ти благодарам што дојде во Канал 5 телевизија. Поздрав до сите во Тетово, ние сме биле во Тетово. Поддршка до тебе и до сите млади креативци кои што ги имаме во нашата држава. За крај да ни кажеш, ќе прерасне во бизнис или си остануваш она што си го работиш? И пак и двете професии ти се креативни, но дали ќе се задржиш на интериерот кој што го работиш или пак ќе има и некоја физичка продавница во Тетово каде што ќе можат купувачите да доаѓаат? Па јас се надевам дека во иднина ќе прерасне во нешто поголемо, да, за сега е секако онлайн продажба преку нашата Инстаграм страница, но се надевам дека во иднина ќе прерасне во нешто плюс. Држиме среќа, па да дојдеме во Тетово кога ќе се отвори продавницата, па и таму да видиме. Јас ти благодарам уште еднаш, се гледаме за убави работи. Ви благодарам на поканата.